Природата ни дала многу плодови кои, доколку ги внесеме во секојдневната исхрана, би биле здрави како дрен. Овој пат дренот има силна конкуренција. Шалаган, уште познат како див компир или чичока. Изобилува со витамините, сите од групата Б, бета-каротин, односно провитамин А, и од минералите најмногу има калиум и фосфор. Знаејќи ја богатата нутритивна вредност, логични се и здравствените придобивки. Ова е шарлаганка. Обично се препорачува на дијабетичарите затоа што го нормализира нивото на шеќерот во крвта. Се препорачува на анемичните и болните од остеопороза. Исто така го чисти холестеролот и триглицеридите од крвта, а ја поттикнува работата на добрите бактерии во цревата, со што ја подобрува и нивната функција. Поради ова, шарлаганот е сѐ повеќе застапен во македонската кујна. Како салата, живи, секако. Со зејтинче, отсече и готово. И ќе јадеш. Овој скапоцен корен некои луѓе го имаат во дворовите, зашто овој синоним за здравје не бара посебни услови за одгледување. Па насадиш ги, вадиш ги, ако не ги вадиш, нема да бидат. И оноа време чекаш да стасат, кога стасат више прецветат и после врзат они како компирите и може да вадиш. Во пресрет на велигденските пости, шарлаганот би бил одличен избор за збогатување на вашето мени.